Малкумина присуствувале на единствениот обреден ритуален пречек на Василица во Кавадаречкото село Бегниште. Патот води десно од едно необележено место меѓу комбинатот Фени и влезот во Кавадарци, а по неколку километри тесен локален пат кон селото Ресава повторно се врти десно. По десетина минути благо искачување, од високо го здогледувате Бегниште, скриено меѓу ридовите. Според етнолозите, тој потекнува од пагански времења, но во ова село ритуалот е зачуван во својата изворна форма и затоа е единствен во Македонија. Тука го нарекуваат Джоломари. Пред неколку векови, тие бегајки од Османлиите го напуштиле своето село Озот над Стоби и свиле гнездо тука, во тиквешките ридови. Од тоа бегство доаѓа и името на селото – Бегниште. Од Озот го донеле и обичајот кој со векови го практикуваат токму во оваа ноќ – джоломари или бабари, како што уште ги нарекуваат. Джоломарите ги црнат лицата и рацете со пепел, брадите и мустаките им се од волна, качулките од козјо сукно во темни бои. Околу половината врзуваат широки кожени ремени со 10-15 клопотарци, тешки над 15 кг. Во групата има две невести, облечени од глава до петици во бело. Тие се символ на новата, млада и плодна година. Дел од групата е и бабата, која е најмала, облечена во црно, со црн превес преку лицето, символ на годината што се испраќа. Но во ритуалот жени не учествуваат. Сите улоги ги толкуваат маскирани мажи. Група од тројца джоломари со невестата почнуваат да коледарат водејќи го смешно на китеното магаре, влегуваат во првите куќи во селото, тропаат од звонците, играат оро со домакинот во дворот, а домакинката ги дарува. Брашно, месо, ракија и така редум од еден двор до друг. И така рано наутро на Василица, уште кога ниту муграта не озарила, се наслушнува силна врева од клопотарци. И одеднаш ги догледувате. Се погласно се слуша вревата. Насред село се собрани джоломарите. Разнишани, силно развревени, мафтаат со бастуните и ги начекуваат минувачите и гледачите во својот магепсан круг. Викаат и удираат по задникот додека не успеете да им се оттргнете. За здравје, велат. Наеднаш најстариот джоломар со стап почнува да дава такт. Во миг се фаќаат во круг, држејки се еден со друг за рамо и заигруваат некакво паганско оро без музика, со скокање, од кое клопотарците затропуваат силно во ист ритм. Чиниш ги разбудат мртвите. Среде орото младоженецот ја навјасува прво бабата, а потоа и невестата, симулирајќи полов акт. Ова се некрстени денови. Време е за безобразници. Актот представува желба новата млада година да биде плодна. Што значи зборот джоломари? Никој не знае. Така останало од старите велат, заедно со цврстите закони на маскирањето, во кое нема импровизации. Се е изворно и ништо не смее да се менува. Ако не сте биле во Бегниште, дојдете за Василица да го почувствувате духот на древноста, духот на джоломарите. Ех, ова моја чудесна земја.